Утре пред битолските советници 12 точки за расправа, како петта точка на дневен ред е предвиден проектот за почиста и зелена битола. Во образложението за точката на дневен ред се предлага работно ангажирање на 15 лица со ниско и средно образование за 5 месеци за одржување на јавните површини. Во сезонскиот период, кога обемот на работните задачи за одржување на јавните зелени површини, јавните прометни површини улици е сголемен, како и во делот на извршување на дополнителни активности, надвор од предвидени те програми за работа на јавните предпријатија, кои се однесуваат на активности за проширување на дејноста на одржување на јавната чистота и подигање на нови одржување на постојчките зелени површини во општината, како и изведување на активности на чистење на урбани и рурални средини. Се јавува потреба од ангажирање на дополнителен број на извршители во јавните предпријатија основани од општината. Се предлага работно ангажирање на 15 лица со ниско и средно образование за 5 месеци. Ангажи Ангажирањето на извршителите е за дополнителна помош заради зголемена интензивност во наведениот период во делот на одржување на јавната чистота, како и подигање на нови зелени површини, одржување на веќе постоечките, поставување на дополнителна комунална опрема, корпи за отпадоци, клупи, детски реквизити во населби, селски и градски местни заедници кои не се опфатени со усвоените програми, како и за уредување на слободни запуштени површини. Дел од активностите се предвидени за одржување на веќе засадени елки. Со предвидените активности ќе се опфатат следните урбани заедници. Бајрска населба, Местна заедница Димитар Влахов, Брусничка населба, Лавчанска населба, Буримечка населба, населба Недопирливи, населба Стрчин, Јени Мале, Маджар Мале, населба Стрелиште, населба Буковски Ливади, населба Областа, населба Ремо, останати населби селски урбани средини. Финансиските средства за набавка на опрема и материјали за извршување на јавните работи ќе се обезбедат со средства на јавните предпријатија, каде ќе се извршуваат активностите. Финансиски средства за плати на 15 ангажирани работници ќе се обезбедат од буџетот на општина Битола. За извршување на задачите на јавните работи, на работникот ангажиран на овие работи ќе му се исплати во нето износ од 11.940 денари за полн фонд на работни часови во тековниот месец. Во ова износ се пресметани покрена до за извршената работа во текот на месецот и трошоците за превоз од местото на живење до местото на вршење на работите, месечно осигурување и на доместок за исхрана, персоналниот данок е на терет на организаторот на јавните работи. Советниците ќе расправаат и за програмата за дополнување на програмата за користење и одржување на јавното осветлување на подрачјето на општина Битола за 2019 година, за одлука за измена и дополнување на одлуката за уредување на вредност на бодот за платите на државните службеници за 2019 година, како и за годишниот план за вработување на јавното претпријатие Жабени Битола за 2019 esta godina